Нов голем успех на штипскиот неврохируршки тим. За прв пат е извршена операција на рбетен столб. Станува збор за комплициран хируршки зафат кој бара исклучителна прецизност и знаење. Се работи за млад пациент, 77 година, со дискус хернија и лумбишиалгија. Значи, стеснување на рбетниот канал од ткиво што е меѓу двата пршлина и тоа притиска на нервите, со што пациентите имат проблеми. Значи, ние ги решаваме тие состојби со вадење на, ослободување на каналот. Пациентот се наоѓа во специфична, специјална положба за да може да се изврши интервенцијата и тоа помина без било какви проблеми. Значи, стабилно и постоперативно пациентот е стабилен, се разбуди. Денешната операција е предвестник на отварањето на новото оделение за неврохирургија во Штип, каде годишно се планира да се направат по најмалку 20 операции. Станува збор за оператива која што ќе овозможи подобрување на здравјето на пациентите, кај оние кај што е класичната интерна медицина не може да помогне. Значи, оваа гранка понатаму ќе ја развиваме и во нашата нова болница, како и со набавка на нова опрема и соодветен персонал, едукација на сестри и на доктори. На овој начин, Штипската клиничка болница се профилира во сериозен неврохируршки центар. Клиничката болница во Штип ги има сите услови да се изведуваат овој тип на интервенции. Секако дека постојат услови за други интервенции, а ќе бидеме поддршка на доктор Захариев за воведување и на други методи и операции и спинални процедури, но интервенции на мозокот. Операции на рбетен столб досега се правеа само во Скопје и Охрид. Инаку, носител на работите на невролошкото оделение во моментот се двајца лекари, Захариев и Лазаров, а во тек е и обука на две медицински сестри. Досега на ово оделение се извршени три операции на мозок.